Со оропесна и посна трпеза Штип го слави големиот христијански празник Преображение Господово. Манастирот посветен на Синот Божи Исус Христос, кој се наоѓа на само неколку километри над Штип, денеска собра голем број верници широм државата, кои од рано утринава дојдоа да се поклонат и да запалат свеќа за здравје и спасение. Некои чуле од свои блиски, други од болни луѓе, трети од луѓе во странство, дека овде на ова место луѓе си наоѓаат спас за болести и немири. Мирис на босилек, на китки, на темјан и на вкусна манастирска манџа уште од самата капија. И оние кои за прв пат го посетија манастирот со восхит пред камерите на нашата телевизија раскажуваат. Се најубаво. Здравје. Здравје, берекет. Се најдобро на младите, највеќе на младите. Ние старите веќе, ама и на старите. И најубаво, мир во Македонија и тоа. Ќе се замиете ли сега од вода? Се замиеме, да. Да се замиеме, па можеби е лечлива нешто. А лече од шеќер? А, е, па баш за нас. Да. Да, ќе се напиеме малкучка. Здравје. Здравје, мир, спокојно се. Прв пат ли доаѓате? Да. Како се чувствувате тука? Убаво. Мир, спокој, се. Еве, музика со град. Да, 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 да. Се убаво. Нека е за многу години. За многу години празник. Здравје, среќа. Мир. Мир, се најубаво. Прв пат ли доаѓате? Прв пат доаѓам, да. Како се чувствувате? Многу убаво. За прв пат перфектно. Да. Има ли некој мир, некоја убавина? Има, многу убавина има. Прв пат од Кочани. Инаку, манастирот слави неколку празници во годината. Покрај денешниот празник Преображение Господово, се слави и големиот христијански празник Велигден, како и Божик, на кој што денови луѓето масовно доаѓаат и се поклонуваат пред иконата на Спасителот Христос. Со силна вера, со многу љубов и мир на душата, верниците, благодарејќи на Бога, и оваа година достојно го одбележаа празникот Преображение.